Од денес во кафулињата и рестораните може да се служат гости и во внатрешните делови од објектите. Го посетивме хотел и бистро Бела куќа. Персоналот не пречека со маски на лицето, а на масата беше поставено дезинфекционото средство. Меѓу масите и столиците беше запазено потребното растојание од 1,5 до 2 метри. Но според новиот протокол, и натаму нема да има роденден и други прослави, а се забрануваат и музички настани и во внатрешните и во надворешните делови. Задолжително растојание помеѓу масите и столчината од метар и половина до 2 метри, што може да видите тоа е веќе направено во нашиот ресторан. Исто така, на секоја маса треба да има поставено дезинфекциono средство, што е истото и испоштувано во нашиот хотел. Ресторан. Забрането е служење на шведска маса на било кои гости присутни во објектот. На било која маса, значи, може да седат максимум две лица, доколку се во својство на фамилија, значи, може да седат и четири лица. Затоа надлежни се инспекцијските служби за контрола на истите. Не е дозволено, значи, послужување на гостите на високи маси, нити пак на шанк или на пултовите. Тоа се во главно мерките кои се за ресторанскиот дел. И хотелскиот дел на хотел и бистро Бела куќа е подготвен за гости. На рецепцијата треба да се постави, значи, пулт за заштита помеѓу гостите и персоналот. Пултот се поставува или пак да се носи заштитен визир или заштитна маска. Исто така се делат и флаери на гостите да се едуцираат како да се однесуваат во самиот хотел. Пред самиот хотел се поставува заштитна сунгереста бариера, на која се поставува, значи, дезинфекциono средство. Ставено редар од нашиот персонал, кој ги сместува гостите. Приемот на гостите е со маски. И во секоја соба има дезинфекциono средство. Сите соби редовно се дезинфицираат. Значи, на барање на самите гости, дозволено е дезинфекција да се прави секој ден, или пак на нивното напуштање со специјално дезинфекциono средство. Значи, дезинтал, се третираат сите соби, сите рачки, значи, секаде каде што се допира во хотелскиот дел. Исто така, редовно ми е на раците, придонесува за заштита од самиот вирус. Нашиот хотел е, можам да се пофалам дека целосно е реновиран, значи, целосно е дезинфициран хотелскиот дел. Исто така и ресторанскиот дел, редовна дезинфекција на крајот на денот. Одминатата недела работното време на угостителите постаро.